Почитувани, позната е изреката дека 100 пати повторувана лага станува вистина. Затоа од ДПМНЕ постојано повторуваат дека невработеноста се намалила. Имено, тие велат дека невработеноста падна од 38 на 28 проценти. Статистички тоа може да е така, но луѓето и нивните фамилии не се бројки кои ги фризирате, ги бришите, ги делите и собирате. Во Битола, според официјалната статистика, во септември 2007 година имало над 19.000 невработени. Во септември 2013 година има 6800 невработени. Тоа значи дека во Битола за 6 години се вработиле дури 13.000 луѓе. Прашањето кое се поставува е следно. Дали битолската економија толку пораснала што се отворија нови 13.000 работни места? Ако од оваа бројка одземеме скоро 900 нови вработувања во Жабени, тогаш го повикуваме ДПМНЕ и градоначалникот Талески да кажат во кои други фабрики и фирми се вработиле останатите 12.000 луѓе за 6 години. Ние од ЛДП сме убедени дека реално нема толку нови работни места. Невработеноста се намалува со бришење на невработените по различни основи од списоците на невработени, а друга и пострашна причина за намалување на невработеноста е масовното иселување на младите луѓе, и тоа преку разни лотарии или уште пострашно со вадење на бугарски пасош. Ете, тоа е вистинската слика за бројот на невработени. Како и во многу други сфери, така и во оваа, на граѓаните им се продаваат лажни податоци, лажни ветувања и лажна надеж.